Значи, во момент кога ќе ти дојди некоја ваква уба вест во животот, стапува на сила во полн ефект, кој те праша, ама не знаеш од колка е размер. Дали ти сакаш да те прашват луѓе? Дали сакаш да кажуваш? Дали сакаш да објавуваш, да не објавуваш? Абе, кој те праша, море? Кој те праша? Тие има да си прашват прашање, уште се љутат ако не одговори. Не дај Боже му рече нешто за прашањата. О, одма тука хаос се прави, хаос. Пошто како ти да не одговориш на нивните прашања? Најако од се е што сите во Македонија, значи сите до еден сакат се да знаат за сите. Значи ќе те испраша све, треба да му кажиш до точка, до запирка, све да знаат за тебе. Ако е треба нешто за нив да се кажи, штама бате, ќутат вака. Збор не кажуват за се. Значи за сите се да знаат, ама за нив никој ништо да не знае. Се кријат ко глувци под земја. Мислиш, кој знае какви некои државни тајни чуват во се. Тајната на универзумот ја кријат. А тајната, пример, не ги вадам челите, оти ми смрдат нозете, пример велим. Тоа тајна немат, ама нивното ништо да не се знае никаде, ама се тие да знаат за сите други. Е, тоа е кај нас, бат. И пред да навлезам во длабокото, дај да пуштиме шпицата, да тргниме од пато, па да си почниме лабаво па со муабет. Ајде, бате, пуште. И баш таа радозналоста на луѓето е зошто неќев порано да споделвам вакви, мислам, јас сакам, ама си велев, ај да почекаме, нека помини време, ко ќе е при крај ќе си кажим, пошто небитно јас што кажувам на видеата овде дека глупо е некои прашања да се прашват, дека не треба се да ги интересира, тие па си прашват, бе, ба. Ни те знае, ни те познае, ќе те праша. Ти како ќе те запознае иначе? Седиш озбор. Тие што не знаат лично, нормално си знаеа со време, пошто се криевме од некој. Ама едноставно, шо знам, не мора се, секој чекор секаде да се знае, така. Нека си течи работата, полека има време, се ќе се дојде. Пошто јас сепак идам од тие генерации што не седеа на телефон по цел ден во детството. И сакаја малце да изуживат во моментот и затоа си рековме дај да си изуживаме во моментот, пошто наш момент е овој пред се. Јас вистина е дека поголем дел од животот ќе го поминам пред камера, пред очите на јавноста, што би сакале да речат овие политичарите. Ама на крајот на денот сакам некои моментчиња си ги зачувам само за мене, да си изуживам кој ќе ми е убо на душа. А бога ми, цело ова патување, да речам, е мелем за душата скроз, а најубаво дел уште не е дојден, па тек кога ќе дојде најубаво дел, по, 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 шо ќе биди тоа, еј, радост. Ама и цело овој период претходно е магичен, да не речам. Чудно е за објаснување, ама многу убо ти прави натре. Од првиот момент кога ќе дознаете, па тука паники, бидна, небидна, па ај да провериме, па ќе провериме, па официјално бидна, па леле сега шо треба се прави. Па почнуваат тие што знаат приказни да кажуваат, вака било, така било, не знам како. Па почнуваат тиктоци да ти излегват за тие работи, оти тиктокот знае. И тој сите останати вака стојат на слушалка, а слушнат нешто бебе, бебе, два пати се спомна, готово, све почнува за бебиња да излезе. Па олку грама било, онолку било. Па ќе подпорасни мешето, па ќе почнеш да го осеќаш да клоца. И што е најако, секој период си има сопствени глупи прашања. Значи, не се универзални прашањата. Ќе те видат со олкав стомак, труднички, ќе ти речат: „Шо, здебелена си, не, ба?“ Туку ќе ти е малце подпорастено стомачето, а обично немаш стомаче, одма тогаш му текнува на луѓето. А, попраена ми си. Ми си заедно напишано. Некако попраена ми си. Никогаш не ја разбрав потребата да му кажеш на некој дека е попраен или дека е ослаб. Кога јас 2019 ко пазев исхрани, ко вежбав нешто, ко пробвав мускули, ова, она. Се вратив од Иос летото, 78 кила, 78 не сум бил од дете ко бев. Исчистен, испиен во сурато. Не ме застанваја луѓе по улица, добар си. Нешто многу ми си ослабен, арен си, да не има некој проблем. Прво и основно, с краја било. Друго и уште побитно, дали ти, рандом особо, мислиш дека ако некој има некој проблем, кога ќе го сретниш негде рандом по улица, баш тебе ќе ти кажи проблемо, леле, да, да, имам мака со ова, имам со она мака. И на крајот на денот и да има некој мака, шо ти е гајле, море? Шо ти е гајле? Седи, уживај, шо животот ќе му спаси? Ќе сочувствуваш, шо? Значи, олабај си ја душата. Ако сака некој да ти кажи, ќе ти кажи. Ако неќе да ти кажи шо сакаш, прај не ти кажа. Зошто и клавате луѓето во глупи ситуации? Дури и ништо да не ти е, ко шо не ми беше ништо, пак ќе ти направи глупо сосеќање. Са ти во моментов вежбаш, пазиш исхрана, мускули излегват, стомачни, не знам какви ги немаш видено 100 години. Пресреќен ме, сваќаш, се враќаш во форма и не ти вели браво, ти вели добар ми си, нешто не ми си. О, Боже, Господе. Така и со жени. Попраена ми си. И сега, ако стварно е попраена, само шо му направи неубо да се осеќа. Значи, то попраена ми си, пофалба не е. Можда некогаш во некои сиромашни времиња било, ама сега не е. А па ако е трудна, па тогаш па и хормоните испомешани и така се секират трудните жени дека многу ќе се здебелат и ќе му се сменат. смени живото, уште ти му фалиш да му речиш попраена ми си. Значи, како го годите моментот, алавдамивие. Или ко нас што ни се случи, пример, обратен случај. Ми пиши другар, ми вели: „Ајде, честито, женска ми ја видела Милена, кој месец сте?“ Тоа пред година и пол, пример, ко не ни бевме во план. Не бе, му викам, кој месец? После ручек, ако не има видено негде. Човеков земја пропадна. Ко му кажав на Милена, о, срцето му скрши. Затоа не за џабе старите рекле, море, молчењето е злато. Или во Битола што би рекле: „Ќути си, и то другото уживај си, ќе го речи.“ Исто така, следно прашање од таа доба е: „Клоца, клоца?“ Не бе, па ти клоца. Не клоца, ова нашето тупаници мава. Ти клоца шо ќе прави, бебе? Шо му е работа натре, обтегни се, истегни се, лева, десна, уживанција. Исто така прашање без кое не врви трудноча да не се праша 200 милиони пати. До кај сте, до кој месец? Уште појако сите различно рачунат веќе. На доктор кажуват во недела. На та недела ќе дојте ова, на та недела она. Старите домашните сите рачунат во месец. И сад ти ако немаш друга работа, земи рачунај колку недели прат месец и прерачунвај. И некогаш се четири, некогаш се четири и пол, некогаш 5 без 15, зависи. Оди погоди го, бро. Исто така сите сакат да знаат термино кога. Шо ти е гајле, мор? Шо ти е тебе гајле термино кога? Прво и основно, Божја работа. Термино е кога ќе се роди тога. Шо толку синкир, живото му зависи од термино кога? Ами беблаџе, шубо, браво, нека е здраво и живо, толку е муабет. Ако си поблизок, секако ќе ти кажат податоци, а ако не си поблизок, тоа е бате. Да сме здрави и живи. Е, за кај мене е друга ситуацијата, пошто обично луѓето секој ден ме гледаат вака на видеа цело време пред камера, на телевизија, на интернет, ваму таму, и кога ме видат на улица почнуваат да се осеќаат како да се знаеме 100 години. Што мене, пример, ми е многу јако, тоа е одлично. Ама исто така тоа не значи дека на сите ќе му дам посебно податоци кога, шо, како, зошто. А бога ми, кога ќе дојди денот, сакале, неќеле, сите ќе знаат, пошто тие радости тешко се кријат. И да сакаш да искриеш, па ќе се најди некој роднина, пријател, ова, она ќе те тагни. Та, се роди бебето на Апостоловци. И ќе почнат сите слики од по интернет негде земени. Со полот, со името, све бате. И слика ќе ти постират тие пред ти да го видиш бебето. До толку е работата ојдена напред. Ха, седи, шо збораш, мо? Ама па на крајот на денот не можеш ни да се наљутиш, бе, брат. Радосна вест е за сите. На кој да му се случи нешто вакво убо, без разлика дали го знаеш 100 години или го знаеш два дена, ќе ти биди мил. И бога ми, на толку немили настани што се случуваат во последно време, кога ќе дојди нешто за радвање, дефинитивно треба што повеќе се сподели, пошто ни фали позитива на сите полиња во живот. Оти дури кога ќе споделиш нешто позитивно, одма има луѓе со негативни коментари. Ќе клатот некој портал се зедоја, тој и тој, некои популарни луѓе, дали во светот или во Македонија или шо и да е. Обавезно првиот коментар одоздолу: „Ми е гајле.“ Вториот: „Кои се па сега овие?“ Демек цел свет знае, ама тој не знае сега во момент, објаснете му кои се па сега овие. Во пештера живеј човек. Сам добро, не можеш да ги знаеш сите. Зар не можеш, пример, Анџелина Џоли да не знаеш која е. Па ќе клат погрдни зборови, па ова, па она. А има и некои што се бунат, што се во право, пошто порталите обично само такви работи клават, за музика поретко се пише, ама ќе напишат ако некој бил некаде, тоа обавезно. Овај бил ваму, овај бил таму, се зел, овај се родил, онај. Музиката нигде ја нема. Тие коментари ги поддржа. А потребата за негативен коментар сосем небитен на нешто позитивно никогаш нема да ја сватам, пошто кој те праша така, ако не ти чини, не го гледај, не го коментирај. Ама не можеш, брат, посилно е од нив. Исто како што е посилно од мене ова времето на емисиите. Морам да завршвам, пошто не сум само јас тука. Така што мислам дека доста е за денес. Ко што реков, ми имаме уште многу за правење муабет на овие теми. Затоа вие останете си на нашата програма, а ние се гледаме наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.